Проблемот работа е најголем веќе со години. Кој и колку тој проблем може да го решат во новата година? Па не знам, ќе донесе. Оптимисти сте? Да. Ај, јас сум оптимист. Ќе донесе новата година работа, ајде. Секој млад човек само да за работа. Работа ќе има, но дали агенциите за вработување го нудат тоа што пазарот на трудот го бара? Во новата година најбарани професии ќе бидат софтверските инженери, компјутерски специјалисти, оператори во кол-центри, банкарски службеници и аналитичари за човечки ресурси. Во непосредното производство работа ќе има за повеќе профили, и тоа во меѓународни компании сврзани со автомобилистичкиот сектор и текстилната индустрија. 2015 е година кога ќе има голема потреба од медицински персонал и пред се кадри со средно техничко образование, велат анализите на Капитал. Дефицитарни ќе бидат работници за тешка физичка работа, а најмногу возачите со лиценци за товарни возила. Од друга страна, на располагање во списоците на Агенцијата за вработување има најмногу неквалификувани работници, гимназијалци, правници, економисти и педагози. Очигледно, понудата и потребите не коинцидираат, поради што неминовна е преквалификација, што за многумина е или тешко или прескапо. Знаејќи го нашиот менталитет, невработените и оваа година треба да се одлучат или да работат или да не работат.